Не е мудро што си дошол овде да се жалиш. Нашите работници се само наши. Ке биде подобро да не ја мешаме Европа во нашиот вилајет. Тоа се озбилни луѓе кои не се заинтересирани за нашите проблеми од спалната соба. Елени, тоа е господинот Валија кој го собратив за помош. Мојата сестра Елени Каринте.